Службената веб страна ви е ненадејно преплавена со парализирачки интернет сообраќај. Веб страната и е-продавницата се исклучени, е-поштата и повиците блокирани, клиентите не можат да ве добијат, а вработените немаат пристап. Тоа е DDoS, дистрибуирано одбивање на услуга, напад што ги онеспособува сите ваши интернет услуги. Доколку во работата ви е необходен интернет, треба да ги откриете системските ризици и да се заштитите. DDoS заштита работи со алгоритми кои го следат сообраќајот. Несаканиот сообраќај е блокиран, а се дозволува исклучиво легитимниот сообраќај. Користејќи најнапредна технологија, нашите експерти ви пружаат ефективна DDoS заштита. Телеком преку својата глобална мрежа ги спречува најголемите и најкомплексни DDoS напади. Како ваш доверлив партнер, го одржуваме вашиот бизнис постојано онлайн.